Благодарам, почитуван председател на Собранието на Република Македонија, почитувани пратеници, почитуван народе македонски. Пред нас е Законот за пензijско и инвалидско осигурување и овој закон го отвараме во 1-2 члена. Поточно ќе се направи усогласување на законот со Законот за минимална плата и Законот за администрација. Меѓутоа, ова усогласување ќе биде само во делот на стручната служба во Фондот за пензijско и инвалидско осигурување. Имено со тоа што ни е дадено во член 1 се менува методологијата за пресметка на плата, се додава нормално нели минималната плата како категорија и се прави условно усогласување на бодовите. Зашто велам условно? Затоа што кај категоријата Б вработени во оваа категорија досегашните 540 до 716 бодови се заменува со 218 до 393 бода и овде нема да се почувствува никакви промени во платата. Значи, оваа категорија нема да добие зголемување на плата. Категоријата В, досегашното решение 430 бода до 540 бода. Со новото решение во оваа категорија В од платата ќе се движи во границите 108 до 217 бодови, нормално како основица се зема минималната плата. И овде немаме покачување на платите ниту за оваа категорија на вработени во ПИОМ. Единствено, мал бенефит ќе видат само вработените во категоријата Г, кои досега имаа плата во обсег од 300 до 400 бодови, сега оваа категорија ќе биде опфатена минимална плата плюс 1 до 77 бодови. Значи, реално за очекување е да пораснат минимално платите на оваа категорија вработени. Што е резултат на ова решение? Тоа е основната желба на владата кога работите лошо да покажете барем какви такви резултати, односно перформанси во своето работење. Нормално тие перформанси се огледаат и во социјалната категорија, меѓутоа многу повеќе во економијата на една држава. Овој модел на минимална плата и пресметување на плати по основ на минимална плата генерално најде на критика кај многу категории во општеството. Тука пред се е реакцијата на стопанството, меѓутоа многу поголема и реакцијата на вработените кои согласно моделот на владата не се опфатени со овој закон. Значи, со овој закон и со низа на вакви закони владата врши усогласување на платите кои беа под минималната плата. И сега, нормално, дигајќи ја вредноста на минималната плата, мора да сите овие плати бидат усогласени со таа минимална плата. Генерално, за оваа категорија, работени кои изимаа многу мали, дури да кажам подценувачки плати, кои се на ниво под нивото на сегашната минимална плата, и денар повеќе е добре дојде. Од тој аспект, како ВМРО-ДПМНЕ, како сериозна партија, свесни за кризата во која се наоѓа државата, принципиелно секој денар што ќе дојде кај граѓаните на Република Македонија, ние ќе го поддржаме како законско решение. Дури и принципиелно и нефер решение како ова што е сега, ќе ги поддржаме затоа што барем овие мал процент на вработени ќе видат каков таков бенефит во услови на криза, иако не станува збор за бенефит, туку станува збор за потполнување на дупки, потполнување на мизерен
животен стандард кој го произведе оваа влада. Затоа што наместо да се бориме со кризите, ние секојдневно гледаме криминал, корупција, гледаме уништување на државата, уништување на јавните добра и повторно популизам на вакви закони да се покаже како резултат, како успех. Крајниот ефект од овие закони, иако станува збор за минимално зголемување на плата кај најниските категории, во овој случај кај ВОПИО, ќе ви биде повторно негативен. Затоа што инфлацијата од друга страна и притисокот на тоа што се вика минимална кошничка, трошоци за живот, се страшно големи. Уште повеќе што инфлацијата кај основните продукти, продуктите за исхрана, за лична хигиена, цените се вртоглавно пораснати, некаде 40% во просек. На некои производи и многу повише. И ако ја знаеме структурата, што овие луѓе трошат и зашто ги трошат парите, верувајте, тие ќе живеат многу полошо отколку што живееле претходно. И со ова покачување. Да не зборам за останатите, кои исто така имаат оптеретување во животниот стандард, меѓутоа тие пак нема да добијат ништо. Што е лошото и нефер во ова законско решение? Се суспендираат сите колективни договори, се суспендира правото на правичност. Имено со колективните договори сите работни места имаат одредена тежина, која произлегува од степенот на одговорност, квалификациите на еден вработен, работните задачи кои ги исполнува и така и натаму и така натаму. Фер решение кој ги зголемуваме платите, да ги зголемиме согласно тие договорени коефициенти кои се согласно колективните договори и нормално тежината на работа која извршува тие луѓе. За жал, владата троши расипнички, троши за своите потреби, троши за сумнителни коруптивни сделки во секторот енергетика, во секторот градежништво. Секаде имаме злоупотреба на јавните добра. На сметка на тоа, буџетот ни е празен и што е уште по-лошо, задолжувањето на државата оди енормно нагоре, за да можеме колку толку да ги исплатиме и овие најранливи категории. Тоа е таа економска политика, тоа е тоа несериозно работење. Овие денови низ медиумите простои ревизорскиот извештај покрај другото и запио. Ако го погледнете тој извештај, ќе видите сериозни дефекти во оваа институција. Значи, несинхронизирање на пензиите, согласно методологија. Едноставно може на некој таму да му се пресака и на некој нивни таму миленици да ја дадат поголема пензија, отколку што заслужуваат. Тоа го констатира ревизорот. Во тој ревизор ќе видите дека се исплаќале пензии на починати лица. Песно ги злоупотребува парите на ПИО. Во тој ревизор ќе видите дека имате несинхронизирање на сметките. Едно се прикажува како трошок, реално огромни милионски суми во евра остануваат неисплатени. Не се знаат каде ќе завршат. И на крајот, по некоја пазарчиска пракса, ќе ги изравнеме на 0,0 парите. Ова е несериозно. Да бидеме искрени, понудивме решение. Скалесто покачување на платите, го одбивте тој модел. Со ваква влада, тешко на државата, тешко и на најпогодените. Благодарам.